Со речиси комплетен состав, само без Иван Тричковски, македонската фудбалска репрезентација денеска предпладне тренираше на игралиштето на Работнички. Новиот селектор Џон Тожак изјави дека е тешко да се добие вистинската представа по само три одржани тренинзи, но сепак сликата полека се формира. Јасно е дека сите повикани играчи сакаат да се наметнат кај новиот селектор и од нивното залагање сум навистина задоволен. Во Москва ќе патуваат 19 играчи и конечниот список ќе го соопштам по вечерашниот тренинг во 19 часот на Филип Втори, рече Тошак. Според него, од она што го има како прв впечаток, мисли дека ќе можеме да составиме добар тим за гостувањето во Москва. Се потпирам пред се на информација од касетите, бидејќи тренинзите се едно, а натпреварите сосема друго. Ќе разговарам по тренингот со играчите кои нема да патуваат за Москва и ќе најдеме начин како тие да ги минат деновите во Скопје, бидејќи имаме доста играчи со по еден картон, како Попов, Демири, Новевски, Шиков и Пандев. Па можно е да се случи некој да го загуби правото за настап против Андора. Македонската фудбалска репрезентација рано изутрина патува за Москва, каде што утре се очекува да пристигне околу пладне.